Од кога завршивме со разгледување на документацијата кој што се однесува на функционирањето или дисфункцијата на универзитетската клиника, продолживме на целокупниот систем, кој што го представува владата, Министерството за здравство, ФЗО, Малмет, ДСЗИ, кој што требало да спроведува инспекцијски надзор и нивниот сооднос кон самата клиника. Првото прекршување во членот 17 од Законот за здравствена заштита, кој што вели дека за секое спроведување на здравствена технологија метода за новата биолошка терапија морал да има целосна анализа подготвена и представена од Министерството за здравство на владина седница. Членот 27 од Законот за здравствена заштита е исто така под знак прашалник, тој се однесува на медицина заснована на докази, односно форматирање на упатства, кои што би требало да се направат како корелација помеѓу Министерството за здравство, Јавната здравствена установа, Фондот за здравствено осигурување, меѓутоа исто така по истите би требало да се обавува својата функција Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Членот 92В од Законот за здравствена заштита е исто така нарушен. Тој се однесува на обврските на директорот и здравствените работници во однос на медицинската опрема и повторно е оној дел каде што Министерството требало да биде алармирано за апаратура која што не е ставена во функција, без разлика дали се работи за като системот или акцелератор и доколку истата е дефектна, да го извести министерот не подолго 24 часа по ставање во функција. Меѓутоа, должноста сепак останува да се стави целокупната опрема во функција во цел на згрижување на пациентите на онкологија. Членот 92Г од Законот за здравствена заштита точно дефинира формирање на национален систем за материјално финансиска и сметководствено работење во јавните здравствени установи. Факвиот систем, извинете забележата, значи ќе го информирал Министерството за здравство со сите потребни медикаменти, јачина на медикаменти, апаратура, се што е потребно за работата на самата клиника, меѓутоа и од финансиски аспект би го известувал и Министерството, како и Фондот за здравствено осигурување. Прекршен е членот 110 од Законот за здравствена заштита, кој што се однесува на извештаите на директорот кон Министерството, за кој што Министерството требало да реагира. Ваквите извештаи се доставуваат редовно согласно закон во време трајање на секој 6 месеци. Прекршен е членот 226Б од Законот за здравствена заштита, кој што вели формирање на стручни комисии е задолжен на министерот, а тие никогаш не биле формирани. 226И од Законот за здравствена заштита, кој што вели дека здравствениот третман на пациентите болни од малигни заболувања се врши согласно клиничка патека, утврдена од Министерот за здравство. Такви патеки не видовме никогаш. Членот 294 и 295 од Законот за здравствена заштита, во кој што се зборува за надзорот на законитоста во работата на јавните здравствени установи, за да се избегне здравствен башибозук, ја врши Министерството за здравство, што јасно укажува на фактот дека Министерството не спровело никаква контрола, целосно го бајпасирало Законот за здравствена заштита и постапувало во неистиот. Во однос на јавните набавки и рамковната спогодба по приложената документација дека се бара од управниот одбор отстапување на условниот буџет за правење на рамковна спогодба за набавка на биолошката терапија, прекршени се членот 2, став 1.11, членот 76 и членот 77, ставовите 2 и 5 од Законот за јавни набавки. Значи, Министерството за здравство не приложи релевантни докази за да утврди дека било кој од овие членови се испочитувани во правењето на јавната набавка. Во работата на Државниот здравствен и санитарен инспекторат, прекршен е членот 300 од Законот за здравствена заштита, како и членовите 2, 5, ставови 1, 2, 8 и 9, членот 16, 17, 19, став 4 и членот 24 од Законот за санитарна и здравствена инспекција. Вели инспекцијскиот надзор на примената на овој закон го врши Државниот санитарен и здравствен инспекторат согласно со овој и други закони. Значи не е само санитет и хигиена, туку целиот инспекцијски надзор над работата на универзитетската клиника која што затаела од оваа инстанца. Законот за санитарна и здравствена инспекција во дадените точки точно дефинира како се врши инспекцијски надзор и доколку се установи дека има некаква дефектура во работата која што никогаш не била установена на редовните така наречени инспекцијски надзори од Државниот здравствен и санитарен инспекторат, па дури и се прегледувани документи на пациенти, до 20 документи на пациенти, односно архивски материјали од пациенти, во кои што се установува дека дури имало протоколи, кои што никогаш не се пропишани. Доколку си ја вршале својата работа, не само што ќе нашле дека има дефектура во работата, току би биле санкционирани самите директори, би било известено јавното обвинителство, Министерот за здравство и конечно, по отстранување на дефектурите, инспекторатот би имал контролен инспекцијски надзор. Никогаш не се случил, што значи дека и Државниот здравствен и санитарен инспекторат не си ја обавувал својата функција. ФЗО
Ко се обиколил Законот за здравствено осигурување, членот 9, членот 54, ставови 12 и 13, членот 68, ставот 2, членот 71, како и правилникот за овластување и начин на работа на контролата на Фондот за здравствено осигурување, членот 1, членот 6 и членот 7. Законот за здравствено осигурување строго дефинира во членот 71 и се повикува и на други членови какви контроли врши Фондот за здравствено осигурување. А во делокругот на работа вели врши увид и контрола на договорениот обем и вид на обезбедени здравствени услуги на осигурените лица на здравствените установи, на документација поврзана со укажаните здравствени услуги на спроведување на медицина базирана на докази. Повторувам, медицина базирана на докази. Презема мерки за ефикасно, ефективно и економично користење на средствата за задолжително здравствено осигурување. Би требало да напоменаме тука дека имам уште еден член во Законот за здравствено осигурување, тоа е членот 59, ако некого го интересира, во кој што надлежноста за контрола на работењето на ФСОМ има министерот за здравство и при евентуално прекршување, дури и ако не е истечен мандатот на директорите на ФСОМ, министерот е должен да побара разрешување на истите од страна на владата. Правилник за овластување и начин на работа на контрола на Фондот за здравствено осигурување, документ кој што тешко ќе го најдете на страната на Фондот. Не знам зашто е отстранет, исто како што не можете јавно да ги видите извршените редовни контроли. Тие завршуваат некаде во 2017 година на официјалната страница на ФЗОМ. Многу индикативно и многу интересно зошто. Вели, тие се задолжени за работа на здравствените установи, контрола на работата на здравствените установи и другите правни лица кои испорачуваат ортопедски и други помагала и лекови кои имаат склучени договори со фондот, контрола на давателите на здравствените услуги за законско и навремено користење на финансиските средства добиени од страна на ФЗОМ и медицинска документација поврзана со укажаните здравствени услуги. Почитувани, не само што не беше проследена ваква документација до анкетната комисија, не само што бил заобиколен патот во кој што контролната улога би требало да има ФЗОМ, туку дополнително ни следиле одредени вонредни инспекцијски надзори, каде што се пропратени представки од пациенти кои што бараат поврат на средства кои што ги вложиле во терапирање, биолошка терапија. И фондот на тие представки одговара дека не може да ги исплати средствата кон пациентите поради тоа што медикаментите биле достапни на клиниката, само не им биле дадени на тие пациенти. Во однос на Министерството за здравство и владата и нивните ингеренции во работата на здравствениот систем. Прекршен е членот 22 од Закон за организација и работа на органите на државната управа, кој што строго дефинира дека надзорот на целокупниот здравствен систем, контролата на сите контролни механизми за правично спроведување на работата и правилно спроведување на работата на јавните здравствени установи со цел заштита на членот 9, членот 10, па дури членот 8 во темелни вредности на уставот на оваа држава, бил целосно прекршен, односно Министерството за здравство се иземало од контролната улога на целокупниот систем, создавајќи амбиент погоден за така наречен здравствен вашибозук, во кој што впадна нашите сограѓани и нивите семејства. Во однос на владата и контролната улога на владата кон Министерството, зборуваме за членот 41 од истиот закон, кој што вели надзорот на работата на Министерството, го врши владата. Министерот не е сам, тој припаѓа на едно семејство, наречено влада. Владата не знаеме до ден денеска дали воопшто примила некаква аналитика од Министерот и доколку ја примила каква била таа, за да не стигнеме до оваа ситуација. Со ова може да кажеме дека се прекршени 31 законска одредба за обиколени или бајпасирани, 31 законска одредба од различни закони во работата на целокупниот здравствен систем, овозможувајќи амбиент на хаос и траурни ефекти на клиниката за радиотерапија и онкологија. Моите заклучоци, почитувани, не се базирани на вендета, ниту на политика. Денеска во собранието имаше нервозна атмосфера. Иако јас само ја пратев законската патека за она како системот требал да функционира и зошто не функционирал и кои се повредите кои што настанале од истото. Денеска се спомна на самата седница дека поради ваквите предлог за клучоци кои што јас ги предложив пред сите членови и заменици членови кои што сите ги има истите материјали како и ние, обаруваат разрешување за мене не прв пат. Меѓутоа, јас тука ветив дека ќе стојам позади вистината и фактите над политиката. И нема да дозволам ништо, освен вистината. Ви се заблагодарувам уште еднаш на вас, седмата сила. Се надевам дека ќе имате доста прашања за мене. Повелете. Шева, велики, мнозинството во анкетната пред вашата дискусија на
кажа дека ви обвинува да прочитате партиски заклучоци кои ги објавувате дека се заклучоци на Анкетната комисија, го кршите деловникот од Денисин да е збор да се изјаснат на комисијата и затоа ви побара оставка. Што ако не дојдат на седница сега со оваа пресконференција? Кој би било било зашто не може да се донесе да се изгласи заклучок? Значи, јас би почекала да видам дали ќе побараат моје разрешување, дали политиката ќе биде над јавниот интерес, дали еднаш пратениците од мнозинството ќе застанат во заштита на собствениот народ и здравствениот систем на оваа држава. Овде нема политика, овде кај аз пред сите вас цитирав законски одредби, кои што можете да ги проверите, по една копија од предлог за клучоците ќе биде поделена на сите. Можете да ги прегледате сите законски одредби, сите членови кои што се листирани внатре, да ги прочитате сами законите и да видите дали воопшто има политика. Само ги пратев законите и видов прекршување во, односно незаконито работење во системот. Зато што тие делоци, а политичка одговорност би ми брезен, имате 12 точки, што кој што излегува на пресконференцијата, меѓутоа се од таму до на ОРО, треба да ги рачите од итралските тонежи, до тоа дека така се правило и порад. Извинете, меѓутоа, јас тука со мене имам одлуката со основање на анкетна комисија за скандалот во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за радиотерапија и онкологија. Ние сите, како пратеници, требаше да одиме по оваа одлука. Јас мислам дека и така ги представував и заклучоците. Во оваа одлука зборува дека треба да најдеме хронологија на настани, значи да видиме што точно се случувало, затоа и започнав со анализа на документација од 80-та година и продолжив понатаму. Тоа беше многу обемна документација. Јавно ви кажувам дека беше доставена во архивски хаос. Архивски тотален хаос, за да се одземе време на анкетната, или да бараме ливче по ливче. Дополнително, не ни напоменав дека е работата работена вон законот за архивско работење, односно архивска документација која што не би требало така да биде архивирана. И по утврдување на хронологијата вели во член 2, став 2, анкетната комисија, ова е одлуката, ќе дефинира политичката одговорност и ќе утврди прекршување на уставни и законски одредби од страна на собранието. До сега бев обвинувана исто така за барање на правна одговорност преку членовите на законите. Демек не требало да цитираме членови на закони. Па луѓе, доколку не ги читаме законите, како ги гласаме? Како ги гласаме? Ако законите укажуваат на недоследности во работата на клиниката и целокупниот здравствен систем, каде гледате политика? Мене искрено не ме интересира политика по прашање на анкетната комисија. Не ме интересира политика по прашање на вистината за пациентите на онкологија.